Очигледно целта на техничката министерка Фросина Ременски е да создаде хаос во функционирањето на Министерството и институциите во ресорот на труд и социјала. Во текот на вчерашниот ден разреши вкупно 15 директори на јавни установи, повеќето директори на центри за социјална работа кои што ја даваат примарната социјална заштита и уште тројца директори на други јавни установи, Домот за доенчиња во Битола, специјалниот завод Демир Капија и заводот во Бања Банско. Јас ќе ги искористам сите правни средства за спречување и докажување на незаконското работење на техничката министерка Ременски, за ставање на вон сила на решенијата за разрешување на овие 15 директори. Во текот на денешниот ден ќе поднесам тужби за незаконско работење и незаконско разрешување на директорите на центрите за социјални работи и останатите јавни установи. Исто така ќе и понатаму ќе продолжам да ги преземам сите законски утврдени мерки, правни лекови со цел правдата да излезе на виделина. Едноставно овие директори се разрешени од апсурдни и небулозни причини. 12 од нив се разрешени поради тоа што немаат подпишано менаџерски договори. Во Законот за социјална заштита постои основ, односно можност министерот и директорот да подпишат менаџерски договор. Меѓутоа, никаде во законот, ниту пак во друг закон е дефиниран законски рок за подпишување на овие менаџерски договори, основ за разрешување на директори на јавни установи доколку не подпишат менаџерски договори. Договор или пак менаџерски договор представува согласност на волја помеѓу две страни. Тоа значи дека двете страни кои што го подпишуваат договорот, потребно е да се согласат за неговата содржина. Директорите на јавните установи имаат дадено голем број на забелешки во однос на содржината на договорот, бидејќи самиот понуден текст на договорот од техничката министерка Ременски содржи многу недоречености, содржи битни пропусти и самите директори имаат укажано на овие битни пропусти. Како пример можам да земам една, во понудениот текст на договорот пишува во член 2 дека директорот стапува во работен однос со подпишување на менаџерскиот договор, што е апсолутно неточно и противзаконско. Директорот стапува во работен однос од денот на неговиот избор. Сите директори се избрани по пат на јавна постапка со јавен конкурс, по законски дефинирана процедура и стапуваат во работен однос од денот на нивниот избор, што е еден од пропустите во договорот. Покрај тоа, во понудениот текст на договорот не содржи скоро никакви права на директорите, односно содржи голем број на обврски, меѓутоа не се дефинирани правата на одработен однос кои што им следуваат на директорите, како што е осигурување, право на доместок за ноќна работа или прековремена работа, породилно отсуство за жените и така натаму, што значи содржи битни пропусти и поради овие пропусти самите директори на писмено имаат дадено забелешки, имаат побарано лице за контакт од низиниот кабинет за да ја усогласат содржината која што понатаму би ја подпишале. Да биде најасно, они немаат одбиено да подпишат менаџерски договор, туку имаат дадено само конкретни забелешки на кои што до ден денес немаат одговор и ова се зема како причина за да се разрешат 12 директори на центри за социјална работа, што е едноставно незаконско постапување. Не може без никаков основ и без никаква причина да се остават 15 директори или семејства на улица, да останат без работа и така натаму, да трпат последици како резултат на политички реваншизам. Останатите тројца директори пак се разрешени како резултат на тоа по основ, како што пишува во решенијата за разрешување, бидејќи немаат доставено извештај, годишни извештаи согласно Законот за социјална заштита, што е апсолутна невистина. Има конкретни докази со архивски прием на извештаите кои што ги имаат доставено директорите изминатите години, односно 13, 14, 2012 година, додека пак за 2015 година рокот е до крај на февруари месец и впрочем и техничката министерка ако нешто треба да го бара извештајот за 2015, а не извештаите за 3 години уназад, кои што и се веќе доставени, што е уште една потврда за незаконско разрешување на тројца директори на јавни установи. Сето ова ќе предизвика хаос во функционирањето
на институциите. Мене ми е навистина жал, меѓутоа тоа е целта на очигледно на оваа постава. Како што можеме да видиме и во медиумите, веќе се поставени партиски кадри од ССМ на како веде директори, повторно незаконски. Досегашните директори на јавните установи, центрите за социјална работа, кои што се незаконски разрешени, ќе го искористат своето право на жалба до Државната комисија за второстепена постапка. Јас ќе ги искористам сите правни средства кои што ми стојат на располагање, да тврдам и верувам дека ќе го докажам незаконското работење и ќе направам се за да го спречам незаконското разрешување, незаконското работење на техничката министерка Ременски. Во име на граѓаните на чии грб Ременски води политика, ќе постапувате ли секој нареден пат кога таа ќе го крши законот на ваков начин? Се разбира, јас и изминатите скоро 2 месеци реагирам на секое прекршување на законот или пак кочење на постапките или на проектите во Министерството за труд и социјална политика. За жал, на голем број од моите реакции, од реакциите од медиумите, воопшто нема никаков одговор ниту од кабинетот, ниту од техничката министерка Ременски. Таа до ден денес се уште се нема произнесено зошто го кршеше законот за јавни набавки, каде што доснеше и кочеше постапки повеќе од 40 дена за да потпише договор со избран изведувач или пак со фирма која што би опремила одредена детска градинка, иако законскиот рок во Законот за јавни набавки е 20 дена, значи за дупло го има прекршено законскиот рок, немаме одговор од неа зошто е така. Има голем број на задоцнати постапки веќе за тековното работење во Министерството, за кои што исто така ќе излезат на виделина. Има голем број на закочени проекти, каде што е на некој начин стопирана фазата на реализација, а се во интерес на граѓаните на одредена општина или пак граѓаните кои што живеат во Република Македонија. Верувам дека ова ќе заврши многу брзо и дека набрзо ќе почнеме со нормална реализација на проектите. Ви благодарам јас.